За да ги вклучи мислењата и потребите на граѓаните при креирањето на буџетот, Одделението за јавни дејности во општина Кочани ги повикува сите спортски клубови и здруженија на јавна трибина, што ќе се одржи на 14 ноември 2017 година во салата на Советот на општина Кочани со почеток во 18 часот и 30 минути. На дневен ред се предлози за утврдување критериуми за распределба на средствата од програмата за спорт на општина Кочани за 2018 година, запознавање со приоритетите и дискусија за финансирање во спортот за 2018 година и тековни прашања. Јавната расправа е од отворен тип и на неа може да присуствува секој граѓанин на Кочани што сака да земе непосредно учество во одлучувањето на работи од јавен интерес, од локално значење и во надлежност на општината. Според Законот за локална самоуправа и надлежностите, предвидено е општината да обезбеди услови за развој на рекреативниот и масовниот спорт, да организира и помогне спортски пригодни активности и манифестации од значење за локалната самоуправа и дефинирање на спортската политика во општина Кочани, како и одржување на спортските сали, терени и рекреативни игралишта. Во делот на поддршката на спортските клубови и здруженија, право на распределба на средства имаат спортски клубови со решение за вршење дејност спорт регистрирани во општина Кочани, спортски здруженија за остварување на заеднички интерес за развој на спортот во општина Кочани, организатори на спортски манифестации и спортисти во индивидуални спортови врз основа на остварени спортски резултати според утврдена ранг листа на најуспешните млади спортисти до 20 години од страна на Националната спортска федерација. Обезбедување услови за развој на рекреативниот и масовниот спорт, меѓу другото, се остварува и со финансиска поддршка на спортските клубови и здруженија. Спортските клубови имаат потреба од превоз на своите тимови, односно поединци на спортските натпревари во некои од следните спортови: велосипедизам, гимнастика, карате, кошарка, машка и женска, ракомет, тенис, триатлон, фудбал, шах. Ќе се одобруваат дел од средствата за превоз на спортските клубови кои се учесници на национални и меѓународни систем натпревари. Дополнителни средства на клубовите и здруженијата ќе се доделува според утврдени критериуми и бодување.